Со натрпение се очекува утрешниот дерби надпрва на истокот помеѓу екипите на Каменица Саса и на Слога од Веница. Според зборовите на шефот на стручниот штаб на домашните Горан Здравков, се е подготвен за одигрување на еден фер, коректен и пред се атрактивен надпрвар, кој би сакал да биде заценет со повеќе голови. Оправдано поради тренерска обврска, Горан Здравко беше спречен да даде ексклузивна изјава во врска со овој меч, нагласувајќи дека ја респектира екипата на Слога и ветува достоен пречек и пред се фајтерско надбудрување на теренот. Своје видување за утрешниот дерби надпревар и штипски тренерски дуел во Македонска Каменица има и шефот на студиот штаб на Слога Никола Кузманов. Утрешното дерби секако представува еден голем настан во источниот дел на Македонија, може би пошироко, бидејќи овие две екипи се многу блиску и имаат еден меѓусебен однос кој што многу години назад го практикуваат и го почитуваат. Очекувам голем број на навивачи пред се. Очекуваме една добра квалитетна игра од двете страни. Двете екипи се добро познаваат меѓу себе. Мислам дека нема некои тактички изненадувања меѓу себни. Така да составени се од доста квалитетни, добри играчи, надежни, искусни играчи, кои што можат да дадат голем придонес во квалитетот на играта на двете екипи. Со вашето доаѓање и на Горан Здравков, за кого мора да кажам дека оправдано е одсутен, сакаш и тој да дојде, меѓу тоа замене на тренинг, се буде една надеж да се врати една традиција. Овие клубови од истокот конечно да се вратат на проволигашката карта, фудбалска карта на Македонија. Па видите, тоа е процес кој што треба да биде малку подолготраен. Не може тоа преку некој да се направи, меѓутоа на добар пат сме, ево и двете екипи да не кажам, организацијски, реце, логистички да бидат на повисоко ниво, за да може во некој нареден период, дали тоа ќе биде за година, две или повеќе, да атакуваат и на надпреварите во прва лига. Знаете, прва лига е нешто сосема друго, нешто што бара многу поголеми финанси, многу поголема логистика, инфраструктура и сите тие работи. И тоа се надевам со овие луѓе кои што моментално барем, би кажал во Виница, кои што се моментално во клубот, дека се надевам дека ќе биде на повисоко ниво подигнато нивото на клубот. Уште патрактивно ќе биде, бидејќи овој дерби надпревар, ќе оди директно на програмата на Емнет телевизија на канот Емнет спорт. Благодарики на одличната соработка со фудбалската федерација на Македонија, тоа ќе биде еден плюс повеќе за сите оние љубители на фудбал крај малите екрани да уживаат во добар фудбал. Па да, би рекол дека популаризацијата на фудбалот е еден голем плюс за Источна Македонија, посебно ова што се случува со директните преноси кои што се пренесуваат, и мислам дека со самото тоа може да се даде импулс повеќе и на помладите играчи кои што преку ова можат да се афирмираат и да бидат на фудбалската карта. И се надевам уште еднаш дека сето тоа ќе биде во една добра атмосфера и нека победи по добриот. Со цел овој надпревар да го доближиме до сите искрени љубители на фудбалот, утре сабота со почеток во 14 часот, директно ќе го пренесуваме на нашата Емнет телевизија и на каналот Емнет спорт.